Грција уште ја управуваат елита од студената војна. Вака пресатаот Ѓорги Иванов ја објаснува разликата во разбирањето на посебниот јазик, идентитетот, кога станува збор за проблемот за името со јужниот сосед. На предавање на Технолошкиот факултет на Универзитетот Јејл, Иванов потенцирал дека ова прашање е комплексно, но дека суштината е во различните светови кои се создаваат во умовите на луѓето. Грција е создадена како држава со една религија, една нација, еден јазик. Македонија е создадена како држава во која ги почитува сите јазици, сите религии, сите етнички идентитети. И тука е прашање од сфера на идентитет. Ние сме си македонци кои збориме македонски јазик, живееме во Република Македонија. И двете земји имаат добра економска соработка, но политичките односи се тешки. Иванов во предавањето ги обрадложил релациите со Грција. Таа тема е клучна што Македонија заостанува во евроинтеграциите, иако на меѓународен план земјата добива признание за спроведените реформи дома. Последен во низата потврди за закочениот статус и покрај заслуженото е самитот на НАТО на кој Македонија не доби покана за членство. Она што е сигурно дека Грција бара промена на името и за домашна употреба. Завчера грчкиот министер Венизелос по средбата со генералниот секретар на Обединетите нации и Бан Ки-мун потврди дека ова е црвената линија и од неа нема отстапки. За време на посетата на Технолошкиот факултет на Универзитетот Јејл, студентите му прередија вистинско изнедување на македонскиот претседател. Женскиот хор од катедрата за славистика од Јејл, облечени во македонски народни носи, пеја традиционални македонски песни.